former Yugoslav Republic of Macedonia. Македонија. Wouldn't you agree with me? Нели се согласувате? It's for the fifth time. Петти пат Европската комисија ја дава својата препорака за почеток на пристапните преговори. И се надевам дека земјите членки ќе ја сватат мощне сериозно нашата препорака. Се надевам дека Скопје ќе придонесе во создавањето на средина овој пат да имаме поинаква процедура и повторно и повторно да ветиме дека Советот ќе се наврати на ова прашање за време на наредното претседателство. Но сметам дека пред се Скопје треба да ја процени не само цената на компромисот во однос на прашањето за името, туку сметам дека Скопје треба исто така да ја процени цената на тоа да не продолжи напред, да не постигне компромис, да мора комисијата и наредната година шести пат да стои овде, затоа што статус квото има цена. Нема да шпекулирам со политичката криза што ја видовме по настаните од 24 декември, дали таа е директно или индиректно поврзана со статус квото, но сепак мораме да тргнеме напред, бидејќи губиме многу време. Граѓаните на Македонија губат многу време. Договорот од 1 март и неговата имплементација се нешто што ме охрабрува дека ако постои политичка волја, тогаш постои и излез. Но се надевам дека владата ќе се потруди околу уште едно прашање, а тоа е диалогот со Здружението на новинарите. Се надевам исто така дека Здружението на новинарите од своја страна ќе се однесува конструктивно и овој диалог ќе го претвори во можност за двете страни. Првото издание на Дневникот е во 17 часот. Ви благодариме за вниманието.